Владата го објави списокот на хонорарци, ангажирани вкупно 55 луѓе со авторски договори за период од 1 јануари 2021 до крајот на годината. На списокот се најдоа имињата на професорот Ванчо Узунов, колумнистот Петри Царачини, синот на Самка Ибраимовски, Дамир Ибраимовски, како името на председателот на Социјалдемократската младина на Македонија Марко Михаиловски. Според листата, највисокиот месечен надоместок изнесува 60.000 динари, а во описот на ангажираното лице пишува: Анализа на информации и податоци за изготвување извештај со елаборирање, председател на ИКТ Совет. Втор хонорар по големина е оној за координација на активностите поврзани со регионалната економска интеграција на Република Северна Македонија со позиција Шерпас национален координатор за МАП и РЕА, како и поддршка на активностите на тимот за скрининг и преговори. Најнизок хонорар пак од 14.500 динари според списокот зема толкувач на знаковниот јазик на пресконференциите. За анализа на информации и податоци за изготвување на извештај со елаборирање од областа на енергетиката пак според објавените податоци лицето кое е задолжено не зема надоместок. По објавувањето на листата реагираа од опозицијата. Велат со народни пари се плаќаат хонорарци чии имиња до вчера беа скриени од јавноста. 53.000 денари хонорар од заев добил и професорот Ванчо Узунов, кој беше и подпредседател на СДСМ. На листата хонорарци се најде и името на Ивана Митрова, секретарка на Драги Рашковски, која земала 38.000 денари. Независен колумнист и владин хонорарец во исто време, тоа е Петрит Сарачини. Од Илинденска број 2 децидни, нема тајни хонорарци, точно се знае кој за што е ангажиран. Вела дека досега не ги објавувале имињата за да го заштитат интегритетот и приватноста на ангажираните лица. Од владата појаснуваа дека лицата се ангажирани со договор на дело за специфични задачи, кои владата не може да ги обезбеди од редот на вработените. Информациите дека исти лица биле вработени во владата истовремено добивале хонорар, повторуваат се дезинформации.